Добар ден, централно издание на вестите, во него ќе гледате. Сања Лукаревска избрана за заменик председател на СДСМ. Партиските другари веќе и честита. Заев најавува повеќе лекари, млади и нови кадри во партиските тела. Ја отворивме партијата за сите кои ги споделуваат социјалдемократските вредности и кои се подготвени да работат. Протести во Скопје за поддршка на палестинскиот народ. Организиравме овај протестен собир, но беше узурпиран од други структури. Жителите на населбата Даме Груеп обвинуваат дека некој се обидува да го избрише името на населбата. Ако сме ново село сега како што ме нарекуваат, тогаш треба да има промени, не треба да плаќаме комунали за урбана заедница. 14 починати од ковид во последното деноноќие. Бројката на оздравени и денеска поголема од новозаразени. СДСМ на онлайн конгрес избира заменик председател, подпредседатели и членови на централниот и на надзорниот одбор. Председиштето на партијата е Јана Јосифовска. Јана, во јавноста веќе излезе информацијата дека Сања Лукаревска е избрана за нов заменик председател. Да, Тања, прогнозите се остварија. Сања Лукаревска седнува на местото на Шекеринска како заменик председател на СДСМ. Имено според информациите, мнозинство од делегатите на денешниот конгрес, односно 682 гласале за Лукаревска, додека 2 од делегатите биле против да седне таа на заменичката позиција, односно десна рака на председателот на партијата Зоран Заев, на чиј всушност и предлог доаѓа Лукаревска по повлекувањето на Шекеринска од оваа позиција. А веќе партиските другари почнаа да ја честитаат на Лукаревска. Актуелниот градоначалник на Обштина Центар Саша Богдановиќ на социјалните мрежи упати честитки и истакна дека Сања е вистинскиот избор во вистинско време, како што напиша, за една ваква одговорна позиција. А инаку, освен заменик председател на партијата, на денешниот онлайн конгрес, социјалдемократите избираат и членови на централниот, како и на надзорниот одбор. Председателот на партијата, Зоран Заев, во воведното обраќање на почетокот од онлайн конгресот, се осврна на оние, како што рече, успешни политики на неговата партија, изминати ве 4 години од како тие се на власт, како што рече, како и на внатрешен, така и на надворешен план. Истакна дека во нивниот мандат немале мирно море, како што рече, биле соочени со тешки прашања и предизвици на кои што, како што оцени Заев, успешно одговорила. На надворешен план спомена, го спомена како позитивен успех договорот со Грција, договорот со Бугарија, членството на НАТО. На внатрешен план се осврна дека, како што рече, иако неговата партија соочена со деструктивна опозиција и многу блокади, како што оцени, сепак успеале да се избора за добри и економски политики. Меѓу другото, Заев го најави и кадровското освежување и на новото членство на Централниот одбор. Истакна дека ќе има се поголема демократизација на неговата партија, најави повеќе лекари и повеќе млади кадри во новиот состав. Да го чуеме. Ја отворивме партијата за сите кои ги споделуваат социјалдемократските вредности и кои се подготвени да работат за доброто на државата и граѓаните. Со последните измени на статутот, уште повеќе ја демократизиравме партијата, но и го зајакнавме учеството на младите и жените во органите и телата на СДСМ. Денеска, до Конгресот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, предлагаме 120 кандидати за членови на Централниот одбор и 9 кандидати за членови на Надзорниот одбор. Од 120 кандидати, 60 се жени, 60 се мажи, а 45 се млади. Покрај целосно еднаква застапеност на жените и мажите, имаме и 37,5% застапеност на младите. Повеќе од 2/3 се нови членови на Централниот одбор и Надзорниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Здравството е еден од клучните ресори во секоја земја и ние ќе продолжиме да го третираме со должна почит.
Токму затоа во новото руководство има повеќе здравствени работници, повеќе лекари. Јана, има ли информации кога би завршил конгресот и кој се би можел да стане дел од партиските органи? Тања, според нашите неофицијални информации, се очекува состануците да завршат некаде околу 19:30 часот, пошто треба да следи преса конференција и обраќање на председателот на партијата Зоран Заев, на кој што треба да би да ги соопшти фактички дефинитивните одлуки околу новото раководство. Веројатно тогаш се ќе биде појасно и ќе се знае дали и колку од подпредседателските места се потврдени. Според оние неофицијални информации кои што кружат во јавноста, за кои што и предходно информиравме, како еден од најсигурните кандидати за подпредседателската позиција повторно се очекува да биде министерот за внатрешни работи, кој што и сега ја има оваа позиција Оливер Спасовски. Меѓутоа се споменуваат и имињата на министерот за здравство Венко Филипче и вице-премиерот Фатмир Битиќ. Но ќе го почекаме крајниот исход, како што кажав, за околу час и половина, најдосно до 2 часа, ќе има и пресконференција на која што ќе ги слушнеме дефинитивните одлуки од она што до сега е известно. Сања Лукаревска е новиот заменик председател на СДСМ. Таа беше веќе член на извршниот одбор на партијата и актуелна директорка на УЈП. Тоа се за сега сите информации, секако ќе имаме и нови за час и половина. Јана, ти благодарам. Со транспаренти, крај на обсадата, слобода и смрт на фашизмот, на площадот Македонија се одржаа два собири во знак на солидарност со палестинскиот народ, но со различна причина. Деталите од Тамара Стојкова. Ескалацијата на судирите во појасот Газа беа повод за организирање на мирен протест на помала група граѓани во островиот центар на Скопје во знак на солидарност со народот на Палестина. Но нивните повици да се стави крај на нападите и обсадата во источен Јерусалим завршија во втор план. Кратко откако се собраа, ги опфоли многу порадикална група од стотици демонстранти. Со себе носеа разни национални символи, скандираа «Израелците се терористи». Од социјалниот центар Дуња, кој го организира мирниот собир, беа принудени да се повлечат настрана и да се оградат од другата група на демонстранти. И социјален центар Дуња го организиравме овој протестен собир, но беше узурпиран од други структури кои што за нас не се познати, затоа се повлековме на оваа страна и тука ќе го одржиме нашиот мирен протестен собир. Доктор Ман Макмалат е роден во Палестина и повеќе од 3 децении живее во Македонија. Вели дека мешањето на радикалната група во мирниот протест ја извадило од контекст пораката која тие сакале да ја испратат. Ова што го гледате, јас сум против ова. Денеска треба да се брани ова палестинскиот народ што умира тамо и муслимани и христијани. Никој не знае дека и умирате христијани тамо во Палестина, значи која се руши една зграда, има во незе и христијани и муслимани, не само муслимани. Тоа е, доаѓаме да ги браниме децата, да ги браниме жените, да ги браниме становите на ове жени и деца. По поддршката која премиерот Зоран Заев и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски ја дадоа за Израел, тамошниот премиер Бенјамин Нетањаху на социјалната мрежа Твитер им се заблагодари на Македонија и уште 24 земји за, како што напиша, поддржувањето на правото на самоотбрана против терористичките напади. А од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ е вела дека појавната поддршка за Израел. Партискиот лидер Христијан Мицкоски се соочува со организирани напади. Она што се случува изминативе два дена, имено после поддршката на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски за правото на самоотбрана на државата Израел, видовме дека се случуваат едни големи, би рекол и организирани напади кон него од страна на радикални исламистички структури, кои што се закануваат по однос на неговиот живот и животот на неговото семејство. До денес не видов дека Министерството за внатрешни работи било каква реакција презема кон овие луѓе. Европа не може да биде обединета без еден цел регион кој е во рамки на незините граници. Иако наскоро немаме позитивен развој, ќе се доведе во прашање кредибилитетот на Унијата. Вели вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров во интервју за грчкиот весник Танеа.
Осврнувајќи се на евроинтегративниот процес на државата, Димитров потенцира дека Македонија покажала посветеност во исполнување на реформите и издигнување на демократијата, што според него покажува дека сега Европската Унија е на тест во однос на прашањето со соседна Бугарија. Тој вели дека преспанскиот договор, постигнат со Грција, е показател дека преговорите меѓу двете земји се успешни. Тогаш кога двата соседа се победници, мислам дека правиме се што можеме за да го постигнеме тоа и со Бугарија. Имаме разлики, некои од прашањата што ги поставува Бугарија не се целосно во склад со европските вредности, вели меѓу другото Димитров. Председателот Стево Пендаровски утре ќе престојува во еднодневна работна посета на Република Словенија по повод учеството на јубилејниот 10-ти состанок на лидерите на земите учеснички во процесот Брдо Бриони. Домаќин на состанокот кој што се одржува во Брдо кај Кранј е председателот на Република Словенија Борут Пахор, а на состанокот, како што информираат од кабинетот на Пендаровски, ќе учествуваат и председателите на земјите од регионот со кои, како што е предвидено по завршувањето на состанокот, ќе усвојат финални заклучоци во однос на неколку клучни теми, како што се процесот на проширување на Европската Унија, справување со последиците од пандемијата на COVID-19, економското закрепнување на регионот на Западен Балкан и слично. Нема крај на ужасот во Индија. Земјата регистрираше нов црн рекорд со над 4000 починати од COVID во еден ден. Во последните 24 часа се направени 2557 тестирања, регистрирани се 62 нови случаи на COVID-19. Според податоците од Министерството за здравство, оздравени се 245 пациенти. Пријавени се вкупно 14 смртни случаи, и тоа 10 во болнички услови. Четворица пациенти починале во домашни услови. 6 мина од починатите се од Скопје, тројца од Тетово, 2 лица од Гостивар и по едно лице од Куманово, Кичево и од Битола. Со тоа вкупниот број на починати е 5211, активни случаи се 3636. Сите граѓани од Скопје кои до 30 април се пријавиле за вакцинација против COVID-19 на сајтот Вакцинација МК добиле термин, соопшти министерот за здравство Венко Филипче. Во наредните 3 дена, како што вели Филипче, термини за вакцинирање ќе добијат граѓаните на 40 годишна возраст и од другите градови кои до крајот на април изразиле желба за вакцинирање. Досега во земјава вкупно се аплицирани 203.324 дози вакцини. Вакцинирани се 176.909 лица. Ревакцинирани се 26.415 лица. Жителите на населбата Даме Груев во општина Ѓорче Петров излегоа на протест незадоволни за тоа што во нивните лични документи наместо општина Ѓорче Петров како живеалиште е наведено ново село. Повеќе од Катерина Капковска. Со неколку часовна блокада на раскрсницата кај Новоселски пат, жителите од населбата Даме Груев во Ѓорче Петров го искажаа својот револт против локалните власти, кои, како што обвинуваат, години наназад не им го прифаќаат името на нивната населба. Тврдат дека од жители на Ѓорче Петров со нова општинска одлука сега се под капата на ново село. Во документите стоеше Ѓорче Петров, Скопје. Скопје никогаш, значи, во документите не стоело населено место Даме Груев, иако ова се води како урбана заедница Даме Груев. И сега, во новите документи, ви го покажав документот, новото име е Ново село. Ако сме Ново село сега, како што нарекуваат, тогаш треба да има промени, не треба да плаќаме комунали за урбана заедница, тогаш ние сме рурална заедница и за рурални заедници важат други закони. Населбата името Даме Груев го добила уште во 87-та година, објаснува Раде Милески, но вели дека институциите се уште не им го заведуваат во личните документи. Тврди дека и покрај сите одлуки на надлежните институции, меѓу кои од Народниот правобранител, сепак промена во документите се уште нема. Јавниот правобранител ја покрена постапката, добивме одговори од него, дека бара тие од Обштина Карпош и од Градско собрание да се смени тоа и да не го дадат нашето име. Меѓутоа, и понатаму гледам дека
не се прифаќа Даме Груев, што значи ние немаме населба имена на селбата. Градоначалникот Петре Шилегов одговорноста е прифрли на управата за матични книги. Нумерацијата и локацијата ја врши управата за водење на матични книги. Градот Скопје не е институција, нити пак Општината Ѓорче Петров не е институција која што ги определува податоците кои што службата за матично заедно со Министерството за внатрешни работи ги внесува во податоците на документите, така што прашањето ќе треба да го постави во службата за матично и во Министерство за внатрешни работи. Во населбата живеат близу 6000 семејства. Јас пробав да ги сменам тие детални урбанистички планови. Дел од нив и променив, но сам против цела држава не можам да се борам. Вели градоначалникот на Општина Центар Саша Богдановиќ во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Јас пробав да ги сменам тие детални урбанистички планови, дел сум ги сменил. Одлуката на Уставен суд еднаш сум ја, не сум ја испочитал, сум донел втора одлука. Јас против цела држава не можам сам да се борам. Треба да покренат одредени спорови, да утврдат дали на вистина се прекршени, ние ќе им ги даваме сите аргументи и докази и сметаме дека може да има одредена одговорност. И тогаш ако се докаже, они имаат уште посилен аргумент за да поведат одредени постапки, одредени планови да бидат трнати на страна. Постојано велите дека институциите не ви помогнале. Кои институции не ви помогнале во, како што велите, вашата битка? Еве антикорупцијска преборка. Еве, како може ние 3 години да држиме мораториум, да викаме дека има прекршување на планови, се ако падна мораториумот, сега деме ќе се отвараат случаеви. И уште немаме ништо отворено. Значи, знаете како се сведува? Се сведува општината. Јас, како Саша Богданович, не сум ги донел тие планови. Ги донел некој друг пред мене, некој предходно давал согласност и ги аминувал тие планови. На 6 локации во Скопје од утре па во наредните 3 месеци, во попладневните часови, од понеделник до петок, граѓаните ќе можат да вежбаат на отворено со поддршка на професори и студенти од Факултетот за физичка култура. Целта на оваа акција, како што рече градоначалникот Шилегов, е да се подигне јавната свест на граѓаните за потребата од физичка активност. Ќе овозможи на граѓаните на Скопје бесплатни физички активности во текот на попладневните часови од понеделник до петок и тоа на 6 локации, 2 во градскиот парк, една во паркот во Ѓорче Петров, во паркот кај Веро Тафталиџе, во Чаири, во паркот кај Трговскиот центар Бисер во аеродром. Станува збор за инструктори, професионални инструктори од Факултета за физичка култура. После оваа пандемија, која што за жал се и уште трае, ќе ги почитуваме сите препораки на Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести, а од друга страна, првата цел ќе биде да ја подигнеме свеста за физичка активност кај сите категории на луѓе, и деца, и адолесценти, и возрастни. Меѓутоа, се радувам што нашата институција ќе биде дел од овој проект. Се гледаме во вечерните вести. Пријатна вечер.